Македонија веќе официјално бара и очекува Европската Унија да помогне за енергетската криза. Ова денеска го порача Пендаровски за време на посетата на словачката председателка Чапутова. Нова тема покрај за ЕУ интеграцијата попладнево се зборувало и на средбата на министерот Османи со шефот на холандската дипломатија Вопке Хукстра. Пред Министерството за надворешни Михаило Видимлиски го имаме во живо вестите, па Михаило да чуеме кои се деталите од овие разговори. Така е, Борче, министерот за надворешни работи Бојар Османи попладнево се сретна со холандскиот шеф на дипломатијата Вопке Хукстра, средба на која што се разговарало очекувано за евроинтегративниот процес на Македонија, за поддршката на Холандија за земјава на својот евроинтегративен пат, но и за билатералните прашања. Во голем дел од средбата Османи Хукстра се зборувало и за енергетската криза и за сите оние предизвици кои што произлегуваат од енергетската криза. Беше посочено дека е необходно заедничко действување и координација со Европската Унија, за што и Хукстра, но и Османи посочија дека изнашле и заеднички јазик. Османи подсети и веќе дека Европската Унија донела одлука за заедничка набавка на енергенци, но и дека на состанокот на министрите за енергетика на Европската Унија ќе бидат повикани министрите за економија и енергетика од земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ја и Македонија. Да слушаме дел од изјавите на Османи и на Хукстра околу енергетската криза. Европската Унија веќе има донесена одлука за заедничка набавка на газ и енергенци, во кое што комисијата ќе служи како платформа за било која и земјите од Западен Балкан, кои што не се земји членки, ќе може да ја користат Европската комисија за набавка на газ и енергенци. Проблемот е што и Европската Унија се соочува со недостаток на енергенци, меѓутоа или па со високи цени на енергенци. Долгорочно, од суштинска важност е да обезбедиме дека државите членки на Европската Унија, државите членки на НАТО и оние кои што сака да се приклучат кон Европската Унија нема повторно да се соочат со ваква ситуација предизвикана од одредени геополитички играчки. Михајло, по неколкудневни прозивки околу тебе презентерката ЕУПИ, денеска министерот Османи кажа дека таа е вработена во Министерството за надворешни, но дека во тоа немало ништо спорно. Ајде накратко околу ова. Накратко, Борчеви, оваа тема беше неизбежна овде во Министерството за надворешни работи, откако и денеска вице-премиерката задолжена за политики за добро владење Славица Герковска го повика Османи да одговори околу вработувањето на ТВ презентерката без мира ЕУПИ. Тој рече дека таа е вработена во МНР, во Министерството за надворешни работи, но откако биле преземени вкупно 13 вработени од Министерството за политички систем и таа е вработена како на почетна позиција овде во МНР, односно соработник во протокол. Да го слушнеме образложението на Османи околу вработувањето на ЕУПИ. Делумно е точна информацијата, превземена од Министерство за политички систем, но на позиција соработник во протокол, што е почетна позиција во Министерството за надворешни работи. Јас ви тврдам дека нема ништо спорно во ова вработување, во една целосна законска процедура, како што се и превземени сите други 12, односно вкупно 16 превземања има оваа година во Министерството за надворешни работи, така е направено и во овој случај. Ниту е конзул, ниту кандидат за конзул, туку помлад соработник, почетничка позиција во МНР како и секоја друга почетничка позиција, и ќе кажам, ниту е кандидат, ниту ќе биде кандидат, додека сум јас министер за надворешни работи за конзул. Така, Борче, ова се дел од одговорите кои што произлега овде од Министерството за надворешни работи по средбата на шефот на дипломатијата Османи со неговиот холандски колега Вопке Хукстра. Како што кажавме, евроинтеграциите, но пред се енергетската криза, се главните теми на оваа денешна средба во МНР. Студио. Михаило Видимлиски во живот пред Министерството за надворешни околу денешните активности тамо. Ти благодарам.